Брате, еве употрага по гости, а? Гостин жив не можеме да најдеме. Ке најдеме, брат, тома денес дека и ладно дека, било како. Било како, да. Але кој е оној што седи оние дека на клуба на Андреаш? Не ти издеја како познат? Некој си игра пред сграда, бе, оста го еде. А? Што игаш? Не личи на ДТВ, гледа како бе голем некој банзов по кафе. Абе, старо младо да ни е. На 100 кила, човек. Не, има дете од 100 кила. Дете некој, брат. Кај има дете од 100 кила, пази ме до него да види на кој. Мене, знаеш ли кај ми личи на Джамбас? Не, на Джамбас, ома и кај бара ова. Джамбас? Джаки! Джаки! Абе, не си нормал. Ама викам дете некој си игра, бе. Си ме девели. Че, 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 ти знаеш ли дека си тука? Ти кажа? Баба Маца ти кажала дека си тука? Абе, кој да ми кажа? Не, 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 слушай, причава, значи. Види ги овие како изгледа како терорист. Све си носи на мене. Скриена камера ми правите, ей! Абе, со дело искачаме, викаме да се прошетаме, да видиме да најдеме некој гости. Гости ме, брат. Ама викам рендом, брате, рендом. Гости по улица, колку сака? Нема, нема. Кај ме, најдам. Знаеш, она умрел некој млад у фамилија и ја прашале бабата, а бабата нормално постара од него, вика. Бабо, како си? Како вика ова со смртта? Само нека иде рендом си. Сам вас го наме за емисија. Не сте нормални. Не ми се вери, што правиш овдека да ми објасни? Ние, чекте, ќе знам, ова ми е старо мало. Е, овде си роден? Не. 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 Чекај, кај си роден, у кој град си роден? Во Скопје, како. На улица Никола Парафунов, тонче. Тоа ти е позади бивши јат или уште има јат? Има таму јат. Тоа е онаа слепа уличка што бе, кај што завршува сендвичарите што излегуваат на булеварот. Аха, да. Во таа куќа сум роден јас. Ама таа била со две жолти или како означена дека мора да се сруши. Оди оштетена. Да. Нема ни плоча ставена овде се роди Ѓорѓе Базов. Татко ми купува стан на 40 години во оној влез таму. А за тоа време дека живеевме тука, 69 до 70, се градеше оваа зграда. И јас тонче живеев во овој влез најлево. Најгоре кај што се црвените тенди, кај што е светлото. Тука беа луѓето со кои живеев, со кои учев гимназија основно, овде у првата кула, Војче и Дендо, Филиповски, Галичани у другата, Маријан Лозановски, по потекло Демирки Сар во третата, Горан Чаловски, стана директор на Славе. Славе и ова што е за ортопедски помагало, генерал менеджер. Тука живееше Сонја, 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 цело мало што ја сакаше у таа, не смеам да кажам кој живееше, кој маја жена има три деца. И во последната живееше Русот и неговите брат и сестра близнаци, Гого и Гордана, учеа со мене, едно јајчани близнаци, мачко и желско, многу лича. Гого играше футбол за работнички, а кариерата ја заврши во Сплитски Хајди. Првиот македонец што играл за Хајди. Овде играше футбол, таму беше фабриката Алумина, до неа пластика и туку не носеа на како се од школа на настава работа. Настава у природа. Не, у фабрика. Настава у тука. А сад Алумина, гимназијата Ѓорги Димитров, кој што одев јас понекогаш. Од време на време. Од време на време. Тука беше и моравме да кружиме од кај сега се тениски игралишта, што се фудбалско мало игралиште, тука беше и Горбаци, и низ едно Шмилско уличе, се стигаше директно во дворот на Ѓорги Димитров. А овде... Го знае путот! Добре си бил сидел. А овде на 500 метра спротивно е Владо Тасиски, школото кој шуче веја од 5 до 8. Првата љубов се случи овде, овде, ова мало. Овде, ова мало, да. Светле, не сме да ја кажам по зимето. Кај си ве светлека? Живееше на последната улица во Козле до куќата на Ласко. И уште живее таму. И нема да кажеме која е. Не, не, не. До адреса. Со мајка и тука, Душанка. Кај била мајка? Кај школото имаше местна заедница и тука се тие томчи првите жутки со гитара. Во оваа зграда живеа Жоле Баклја и брат му Горан Васевски Петелот, инаку газда на ТГЗ двојката во аеродром. Да, оној високиот. И дојдат, е, ова морам да ви покажам. Оваа шипка е многу битна. Дојди. Ај. И овде се праја тие, нели малските, ова. Он беше добро развиен, а гитариста, басист подоцна во Дарио Вик 21. Да, да, да. И овде многу сакаше да вежба. И еден ден вежба. Петелот, Петелот нагоре, нагоре со ова и ние двајца тука му го задрмавме тоа, му ги скрши ја
му се скршија предните зади на косо точно, а као триаголниче и ден денеска се го видов пред некоја година. Пушти си ги носи така. Оригинал од ова шипка, ако гледа петелот, се надевам дека го посетира нешто многу. Една работа да ми бе. Како се фаќал петелот горе за ова, го дигавте? Не, не, зашто? Зашто петелот беше тако? Не, бе, па ти, зашто? Деца, дека висок. На голчиња? Да, да. Ба, кој знае сега точи кој живее овде? Не верувам дека. Нам дека овде живеа Сигзови, овде живееше во овој стан Маријан, стана престаник на Треска во Загреб, во Хрватска. Браво. Е, таму живееме, ние во она влеше. Подготвително. Ти се сега од тука, тука. Така. И овде, овде која ќе истечеше расолница, е, тоа е гениално. Го знаеш тоа. Молим те за расолницата, те молам. Мислам дека имаш и у книгата, така? Е, има ја. Али, тоа е гениално. Татко ми Джамбас правеше најдобра расолница, јува, или како веќе се рече. Јува, хуманост. Најдобра, ама ја правеше по пропис. Јува кола. Значи, водата мора да биде изворска. И овдека ги напаѓаше цркви тука од нерези. И тоа со дено и се носеа горе такви. Буре едно, у 70 години трвено, у 80 пластично. И она фукаше зелката. Горе оно и венец од дрва. Да, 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 да го притисне камењата. Вода изворска, цвекло, рен понекогаш, други мируди. Да, да, ма се. И правеше стварно добра расолница. Дури и Јанче мајка ми го признаваш. За нешто. За нешто беше подобар од неа. И една година, после работа се враќа, тоа мора се преточува расолницата, имаше мало столче, горе на терасата. Кога беше ладно, кибиња ставаше на расолницата, да се изгрее, сериозно, сериозно. И еден ден, сите изполегна, ја у дневна сова лежам, звони телефон, он надвор. Славе Димитров на телефон. Игор че тапко и тука е сега, одам Джамба, Славе те бара. Се у најубавото го прекина. У обредот. Да, и ја тука подека почнем да заспием, они и Славе почнем да прават муавет, многу трае муавет, 15-20 минути веќе. И по едно време Джамбас почнува да му пее партитура. Славе, значи, осмиот такт е ла-ла-ла, а не ла-ла-ла, да пишат. Пишат за тоа време, расолница. Си се претече. У еден голем леген. Ушерба. Си претече она и почне од пети изврат до Ика. Почне од пети изврат, таму најгоре кај што се тендите црвени, и ме буди врисок на мајка Мијанче, која само му вика: нема расолница више дома да праеш. И Джамбас у депресија, ама му светна сијаличката, ќе правам расолница у гаражите. Ојде да тргнеме на кај гаражи. И тука и имате нистаклени кои од многу паѓање се крши стаклото и сега ќе му ја замрзне расолницава на Джамбас. Джамбас решава да ја поправи гаражата за да не му замрзне расолницата. И една вечер зима шперплочи, таски, све што треба, кишај, шај, све, и го снемуе, и го снемуе. После 3,5 сата се врака и еди. Та е осто. Ја направи Джамбас гаражата? Ја направи. Чинко, топ. Утре дента да ме носи на факултет, он на работа. 25. И брат доаѓа ме ние да ми покаже он што направил. Ја гледам дека наша во 25-ка е исполкршена три пати повеќе од што беше. Ама затоа, 24-ката, направена. Ама знаеш како? И фино, и сицкано, заковано, направено. И само вака направи Джамбас. И дури опалеше колата, тука не излезе да ти покажам. Имаше булабар, Киро, Чичко Киро, со Пежо 404. И ја одам нешто да земам по стоје, вика: Јорче, шо правиш бе? Ај веќе ти све кажи му на татко ти, нека дое гаража на доми. Ја направи, ептен бил мајсур. Добро, имаш ли некој мало, брат, ме интересира што те малтретираше. Еј, направи ми шлајка за ова... Види како се врзуваш се. Овде, на ова место, едни 20 гилиптери малски, се со сериозни луѓе, со деца, се гледаме повремено. Овде беше мобингот, ја бев со две плочи. Сани, макси сингл Сани, thank you for it, да. И Осибиса. Осибиса еден таков бенд со Конгри, со ова, врв, ми гидаме со не знам од каде. Ово од мојата сиромашка тинеджерска плата. И они ме наоѓаат овде. Што да правиш бе, Копелј, ги знаеш во тоа време тие. Што си изборел ти за нас, големи они магари. Да? Едниот да гледа едно си дисо, другиот да гледа. Ја извади од корицата. И ова ми е една од најстрашните слики од десто, кога гледам како летаат од си дисо. И си каша, брат. Smile will bring the sunshine day. Everybody, do what you're doing. Smile will bring the
Ete, to je to. Čamba zbog ovog ubao malo si izraz, malo. Kozle, ulica Juri Gagarin, ovo je 49. Ubao je malo, kaj je sastraniti, brat? Den deneska mi je adresa tova lična karta, ovdje Gagarin 47, 1 kroz 10. Ne ja menjaš. Bravo. Ova, super. Od tuka si zamina mojte, ko se razbio Leanče, ne možeš se kačuo, nemat liftovi, je. Da. Znači 95. Grada mi bez lifta. Itno drugar mi paja od tuka im napravi nadgradba na kućata na Prličko. Da. I tamo sega gore žive. Čiškovaco je tamo, tako? Tako mi džamo žive tamo. I sam može na rad da se pravi rasolnica. Nikomu da ne mu smrdi. I da mu isteče, ne mu je gaj. Ne mu je gaj. Sliče, da te odnesemo sada nije na jedno mesto. Moje vreme nemaše ni bife. Da, znači, ništo, samo... ništo. Samo jedna zelena sa pločkite dole prostorija. I zarazno, kaj vesela unutra u tva, 2,5 kvadrata. Jedno šalterče malečko. Kaži. Da ne veće vesela, pola nemaše da završi na fakultet. Da, da. Jedna golema blagodarnost do vesela. Udajka vi stvorenja. Ovde kaj na FDU te vrzuvat, ubavi spomeni. Ubavi, Tonči, ubavi. A mada povoj se on nije koga si zamjenov od akademije i koga dojadev, kako ti da. Se kažeš, koja počne s skomrak. Da. Ja i obožavam skomrak. Imaš razmjena na hormoni. O, razmjena na tečnosti, sokovi, telefoni. Razno. Kaj koga završi džambas? Kaj Vukandines. Kaj Tarzan? Vukandines. Ние најмал се гледавме со колегите, зашто нормалните колеги имаат часо и по гума во 11, во 1, во 5 попладне, во 8. Не имавме во 8 сабајле. И... Ако некој ме научил дека мораш да... Затоа стануеш рано, бе! И можеш да глумиш у 8 сад сабајле? Не можеш да глумиш у 8 сад сабајле. Франко Дьочев, покојам, будемо душа. Просто сега има во книга ова. Нема шанси 8. Значи, најбрз беше во 8 и пол, иначе 9, 9 и 10 часот по актерска игра си трае. Прва година Вукан, Тарзан. Вукан има завршено глума и воена академија. Да. Вие мирно од сабајле застава? Да, не беше буквално така, ама за така не рачуна. Као војниците на Вукан. И ке тоеше бране за 8-1 сад, и Вукан огледа и му и така. Добро бе, Герчев. Ние идиотили сме оде. Бране оде. Имаше карактеристични очи такви, кој ги окореше, брат, има шанса да те хипнотизира. И вака прави. Не, бе, кажи са, дали е во ред, ние да те 8 чекаме. Души да те чекаме тука, брава. Ништо ступа. Кажи, бе, Ѓорчев, кажи, нешто израдуване, кажи, брава. Обе, кажи нешто! И на седнување, гледа на кај мене ми прави. Его, не знае како изнуме. Така да ние бевме први овде од Савајле. Да, и заради тоа моравме цел ден. Значи, до 8 и пол вечера. Да, и после почнуваа вежби кај Тања Петковска. Јас сам бил врво танцовала. Јеси ли танцовала? Ма никога. Па ти имаш рис феноменален човече. Ја имам најдобар ронде Жан Партер. Што после? И браво, со Гран Батман. С Гран Батман че мало, мини Гран. Е, вака, внук на Петре Прличко, син на Анче Джамбазова, син на Александр Джамбазов. Имаш ли обтоварување овдека? Еве, тебе, дедо ти ти ја заврши факултет, те запише имаше, на факултет. Имаше, сега ќе кажам нешто што нема да забораиме, Бранко Ѓорчев, Марија Кондовска. И он е син, иначе, на ова, и Марија. Да, Марија, така. И ние во иста класа, почнаме 15 души, завршивме 5. Во екран објавија, во екран имаше едно шушбуш, нешто во средина, тако, шолти страници ова. И деме голема тешка задача имале Джамбазов, Ѓорчев и Кондовска да влезат во академијата, со оглед на тоа дека бабите им се тие, дедовците им се тие, лелени, некој не заболе на се, лелени. Ја, глупости, јас сите што ми беа професори и у комисија, ја има фигурано у три серии со сите. И со нове ше глупо. Овде полагавме... Пашка пола биле кај полагав овде со Лени од Пинтер, Нена Стојановски дипломска да престава него, ми го препорача. Нешто тоа па ништо не идеше. Стерна од Блаже Конески, ја знаев на памет тоа, веројатно и си стремира, разбираш. Ако јас сум играл, како не? Сцена, опасно овде. И на крај кој овде кај не иде, чорба. Немој среќа, немој данас, тоа рука Кондова за Фировска, вака седна тоа. А, кој почнал да го пеам чорба, прол. А, почна вака, и по едно време вака,
Dosta zlato, dosta, dosta. Primenci. Primenci. I imao knjiga da vidi kako zna da li je dobro što me primio. Može bi, može bi sajke vef nešto šef na gradilište, žena medicinska sestra. Ne da ga sagala si odam, ono vikom, se zeznam se ja, treba muški da se izdrži, nije sam ja to. I faktički ja shvatim deka tuka ne možem da go, da go naučim to za koje sam dojeden. Zato ja se preprlim samo 300 metri podove. U dramski teatar. Da. Tamo naučiš me, barem ja naučiš tamo za naje. Tako je. Mislim, Vukan me nauči da stanom rano sa bajle. Tek si da bilo me da... Od Stevo Spasovski, od Darko Danovski, od Kostovski. Zato si tapala. Zvezdite. Od Njena Stojanovski, od Čore, od Goce, Dali, da, da, Mančo, golemi bardovi. No, od druga strana pa se nametne i kao golemat zvezda u dramski teatar, so Gref ili Šprica. Pa bevim da ti kažem, da ti kažem, ima i denes može bi se slučilo povremeno, ama to vaš. Topka Roši pila karti, da, da. Za čija si, po dva, po tri mjeseca, kje se javeće neko je u februari, a i vikaše, a za koji april sakate? Ja, a se smiješe po telefonu, nima, ja se ga za februari. Nema za februari. Jednaš, a upa budalija. Upa, neko ako go iznerviraše, mu go zimaše točak od ova, skladištevo za točaci, dure on na čas i mu go kačuješe gore, tamo, na vrvot, na izlaga, tečko to. I nema. I sad misli da ga neko je go zemao za samo posluga, za po cigari, sjedi tu kad sad, dva na kraj. Ko će go vidi gore točka, lupa mrda. Prvi od den nema da go zaboravam, kada dojav me tuka. I sad, uspaničani malce, to je nezgodno, neko ih znaješ, neko je po volim godini. No? I sad čeka me red da vlezeme. I site ih snemo je vtora godina, treta, četvrta, ni ostanujeme sami. Znajeme da ga nije Vukan profesor, ama ne znajeme kako ide redoce. И не вика еден тип, повелете ваму, и не внесува горе на сцената. Ние седнуваме, он се качува на сцена. Вика, добар ден, драги студенти, добре дојдовте на факултет за драмски уметности. Јас сум хаос мајстор од Биме. Кој е овој професор? Брада, онако со мустаки. И тој го направи неколку пати, не знам точно колку. Некоја голема љубов од ФДО имаше? Имаше. Да? Имаше во книгата, имаше. Джейс. Има, ја има. А, браво. Да, да. Да. Па тоа да се запознаме. Така? И тоа баш на тој прв ден за кој ти правам. О, браво. Тоа да. Е убава приказка во книга. Прашувам, да. Ја има во книгата. Убава приказка во книга. Океј. Okay. Инаку, инаку, мислам дека е само она. Да? Да. Мислам дека не сум го вадел ова кај што се вади лебо. Да? Па да, не многу. Не, не, не многу. Живи се, живи се. Какви приказки имате за спивање. Нешто малце ме насмеа, нешто ама онака. Не, вака. Идеме да те носиме до едно кафанче. Кој ќе го монтирате ова? Пошто ме препаднавте, ако личам многу на джамбас, штрикај. Ке те убрза. Ај ми престанува хепи пилсов. Океј. Ајде, ами шалче да кајме или многу? Джамбо, пета книга. Пета, пета. Пета, масала, нека се множа. Пета среќа. По-добро да издаеш книга, отколку да издаеш државата. Ништо, тега... ништо од човека што писател искочи. А, да, да. Слушай, са една жена на пивофест. Завршен пивофест и се паком да си јавам за слепче. И еден од организаторите ми вика, дојдете запознам, на баба многу сега да запознае. Но, леле ме избишка, о, се видовме, може да се сликаме, се сликавме, и вака седи, ја стојам и на крај ми, многу те сакам да Игорче. Викам, фала баба, фала. Но многу ми е жал за тебе. Не. Зошто ти е жал, бе? Ништо не направи ти во живот. Не. Леле, мајко. Првиот официален блус албум. И тука негде застана тој блуз, но блузот продолжи во книгиве, така? Па знам некој начин, да. Блуживе начин, да. И уште сум томчи со една идеја да направам. Сега зум у фаза у живота, кога сакам да направам нешто што никој не го направи. Да смениш пол. Запали се, брат. На сцена. Да, например. Не, на околу блуза. Дам нешто што ќе го направам. Тоа сакам многу работа, може би една година, да направам блуз поема, ама колема. Како Илијада, како Одисеја. Во строфи, во стихови. Ако ја треба... Не, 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 книга, книга за читање, па од неја може да се направи монодрама, може да се направи кабаре и така натаму. Да видам дали е можно. Знаеш, колку е тешко тоа да направиш книга од 105. Колку пати сме пробале со тони. Стихови, о, апсолутно. Како Илијадата. Кај е терец, 11 терец. Добро, јас верувам во тебе и знам дека ти тоа ќе го направиш, бидејќи она што го докажа во последниот период е дека пишувањето не ти е страна работа, напротив, многу текстови се твои, само да кажеме дека на Тамара тажна љубов среќна песна е твој текст, така? Така да и... Кој е апсолутен хит. Готово е. Готово е твој. Па како беше онаа другата од Макфест што земавме награда? Smoke and Water. Три беа на Тамара во последните три години, сите три поминаа супер.
Тамара вечно втора, ама сега се испоставува зашто била вечно втора. И каква дуба. Замисли. Сеќа уште не е доказано, немојте така, немојте да уште не се знае. Не, добро, вака да ги наредиме книгите. Прво почнеме со тоа сум јас, тоа сум јас печатена во Кавадарци. Во Кавадарци кај нашиот заеднички пријател Били, да, кој за жал повеќе го нема. Она е една од жртвите на она монструозно убиство пред 2 месеца во Кавадарци. Да. Во неговата куќа спиевме заедно, печатеше се, помагаше по печатењето. Заедно. Тоа сум јас, тоа е годината кога умре Анче. Да. Односно Анче умре на 30, промоцијата беше 10 дена после тоа. И тоа сите мислеа дека Джамбас инцидентно напишал една книџуле, да, која што ќе застане. И после, Джамбас... после моето патешествие кај тебе во Куманово, односно кај Дракче, односно кај Бабанаде, таму се роди гол човек. Кога беше приказката со А1, со оставањето на алкохолот и така натаму, се роди прирачникот за антиантиалкохоличари. Веројатно најдобрата книга до сега, за оваа последната мислам дека е најдобра. Па го имав оној обик успешен со приказниот Мелкедонија со дневникот на Емилија Джамбаза Барчанска. И сега ова е, да речеме, ајде да речеме, последен пат дека, дека автобиографски е она што опишувам. Последнава книга, Обречен човек. Значи, тя го облече човек. Така, така. Значи, приказки исклучиво случени 80-ти и 90-ти години. Ој момент го правиме во моето старо мало, Козле. Ова е канцона, така? Канцона во Козле. Некојаш овде се продава кори, краве и фиѓувки, а сега е еден од најдобрите ресторани. Мислам дека лани, не, оваа година освоја трето место за најдобар национален ресторан во Македонија. Што би сменил, ако можеш, кога би можел да вратиш? Па што би сменил? Ништо не би сменил. Професијата никога? Не, не верувам. Не верувам дека дури и во другиот живот би бил поталентиран за нешто сосема друго. Па што знам што би сменил? Може би не би дозволил, иако тоа не беше моја грешка, не би дозволил уште на 10-11 години да се дружам со 15 години постари луѓе од мене. И така да ги прифаќам нивните секојдневни навики. Значи, сујење, пушење, алкохол и така натаму. Веројатно тоа би сменил. Ама па си викам, па ако не било така, немаше јас да бидам Джамбас. Немаше да има волку приказки. Ке беше фин, нормален човек, батали. Така да, како Станиславски во системот. Во убавите работи, барај ги. Грдите? Нешто, во грдите нешто, барај ги убавите работи. Така ми помина. Значи, она, контрастите тебе те откарактеризируваат, како веќе се вика тоа. Нешто што е авантуризам се возува редно со Игор Джамбазов. Авантуризам во она позитивна смисла, јас не сум правил авантури во типот кога освојувам рудник. Килиманджаро или, Алша, да, или ке копам руда. Оти моите авантури никош не биле испланирани, ти барем знаеш. Да, они да, се случували инцидентно пред твои очи, тука така, сум ти кажал дебе лодам јас. Ке ме нема некој време. Ке ме нема некој време. Добро, оваа книга е нешто што заокружува една твоја приказна. Да, баш така. Та малце за книгата, малце за тоа каде се продава, каде може да се најде. Значи, вака прво да кажам дека промоцијата е утре. Утре од 17 часот натаму во Форца. Форца е за трговски центар во Нити, кој спроти Форца. Кај Форца. Отворена промоција, значи од 7 до 8 кривите е протоколарни дел, од 8 натаму, нека повелат сите. Иако ќе има многу други шанси да, да ја потпишам книгата и да ја добијат со, со автограм, до нова година имам неколку настапи во ланците маркети што ќе ја продаваат книгата, значи Веро, Кинекс, Рамстор, во книжарницата на 3, во сите поголеми книжарници на 100 во Македонија и на интернет книга.мк. Значи, луѓе да имат повеќе можности да, да ја земам. Да ја земам, да. Е, сега, излегува книгата, до нова година ќе ја продавам. Во јануари на крајот ми излегуваат двете аудио изданија на Гол човек и на Пријачникот за антиантиполичари. Значи, две DVD изданија за повеќе целни групи. Но ете, за оние што ги мрзи да читаат... Мајка ми е навлечена на e-book, нема знам од кој град. Да, да. Има, не може да чита, многу е ситно. Ама има луѓе што не може да читат на лаптоп книга. Знаеш што ми се свиѓа? Брат, стигаш до собрани дела од Игор Джамбазов? При собрани се вика, хвала што ми помогна. Цела полица од Браун. При собрани дела се вика и ете, за прв пат ќе имаме шанса, да речеме како новогодишен подарок, ќе се продаваат 4 книги при собрани дела. Така, сега работам на тоа да ја понудам книгата на што повеќе фирми
средни и мали кои секогаш имаат глупав проблем за нова година што им подарат на своите вработени клиенти ова, мислам дека полов подарок е еден книга. Фора нема. Се соблече пред публиката, да. Каже некои работи кои апсолутно ги интересираа. Најнегиран уметник си во ова време, но си на врвот. Тоа е неоспорна работа. Негиран заради својот живот, заради своите авантури. Кажи ми, вака од озгора сега, кога помнеш, тој некој врв, како ти изгледа долинава од века? Магла има, не можам да видам. Затоа си во Слепче. Затоа сам во Слепче. Побоот ти е во Слепче, отколку во Скопје? Да, да, да бидам искрен, да. Овде, кога сум во Скопје, излегувам само за вакви поводи. Ако е интервју, нешто, некаква средба, бизнес. След се посебна приказна. Ти си бил, знаеш како е там. Абсолютно, да. И знаеш како ја реагирам на такви места. Јас сум таму потполно друче. Там потполно друче. Да, да. Че ставам од Сабајле, јас го правам истото што го правам и овде. Ама надвор. Друго е да лежиш цел ден во 30 квадрата во дневната соба со толкова плазма и да булиш у неа. А друго е истото тоа го правиш во двор, да, на отворено, легни си, пак лежи ти. Така е, другачи. Воздухот, луѓето, приказките, анекдотите. Инспирацијата ти е таму, влечеш инспирацијата. Мислам, многу креативно место. Се обидев тоа на некои нашите колеги да им го преврчам и некои дојдоа ова лето да проба да напишат по една две песни. Ова страшно е место. Да. Да. Ке дојдеш едната година, спрејаме пак интересни избирнувања, кија на отварање. Ти си таму и организатор на... Да, да, на Димирхисарско културно лето. Димирхисарско културно лето. Тоа што оваа година... Не бе, не бе. Да, заме се у администрација. Своје културно лето. Единствена голема општина што немаше свој културно лето. И почнаме со овие дела години. И од едната година, верувам со помош од Министерството, бидејќи тие се заинтересираа, ама дури на половината која веќе беше почнат проектот. Добивме детување дека едната година ќе партиципира, зашто тоа не е скап проект. Да имаме пари да донесеме што повеќе представи, што повеќе филмови. Така, да биде тоа традиција. Таму Тончи буквално ништо не се ништо не се ништо. Има проблем овој пат со жените. Знаеш, сите жени што ги имаат 4 приказни за жени, може би 5. За мои големи љубови, ти ги знаеш скоро сите. Тие се жени живи и здрави со Били, со деца, со ова, и навистина не сакам да бидам безобразен. Така е. Ти ако се потрудиш ќе дознаеш кои се, ама боите книги се такви да стварно не е битно која. Да, да. Станува битна приказната. Дека навистина постоја, да, и дека тоа навистина се случило и тоа. Дека... И мислам дека на тој начин ги заштитите некако жените, а другите вие сите сте да ве познае, човек. Тието ми не беше човек што му беше битно што ќе кажат критичарите и новинарите. Сврно не му беше битно. Не му беше битно што ќе каже Петре од Македонски Брод за него. Му беше много битно. И тие негови настапи во потполно обични места, како што се... бакалници на сред село, значи он доаѓаше во местото, го паркираше Форт Таунусот, доаѓаше цело село. И он имаше во Таунусот од бомбончиња за малите деца до пури за најстарите. Он уживаше во тоа да ги прави луѓето светли. Стварно. Е сега, и јас уживам во тоа, ама нередко се случувало да не бидат многу среќни луѓето, да, зашто се нешто ги копкало. Така, чамо понеделник промоција, нека ти ја сосреќа, брат, нека да се множат книгите. Да дојдете, обавезно. Кај што е Гага, таму сме и ние. Промоциите на моите книги, ти си присутствувал, многу добро што ликовите од книгата се дружат меѓу себе на промоциите. Дури и оние што не се познаваат, а ги има во книгите во различни. Да, чамо многу среќа, брате, понатаму во животот. Се надевам дека здравје, здравје пред се. Среќа и за вас. Е, само да спомнеме, снимаш кај Рада, имаш еден ден снимање, да не го забораваме тоа. После да, долго време си на тоа. Затоа сум ваков, се извинувам и покрај тоа што сум во Елена Лука. Ова е... Ова е уникала твоја. Ова допрва ќе го носат жените едната сезона. И ружава си ја изел, брат. Си треба малку се декомпет да дадеш. Имам еден ден снимање кај другар ми Раде. Играм некој газда на некоја кафана која е така несредено. И сега страшно ме чеша, а за... Иначе си љубител на брава. Иначе сум љубител на брава, за во последните 10 години. Да, е, тоа сега што го правиш ти во моментот. Ти фали. Како джамбас. Исто како джамбас. Лиги ти пуштам. Тикови има те, се трапате по лице. Не си пуштил ти никој брава? Шо да пуштаме? Саш да пуштиш брада? Ево, во е сега. Фати ме за брава. Пушти ја, брат. Пушти, брат. Пушти, ето, пушти, брат. Джамбо, се најубаво, брате, па со Господ. Джамбо.